Да ти кажем право, порано стално ги коментирав овие родителите се шо клават за деца. Ноџе, раче, запче, мапче, овај месец, она недела, не знам шо. Арно, ама како врви времето, можно и јас таков да се направам. Само може и не ноџето, рачето, запче. Ама како почнавме да си пеиме по дома, се по ќе ми иди камера една да чукнам таму 24/7 да снима, оти кога ќе извадиш телефон, прекинва. Не мора ни да го гледа, го извада од страна телефонот негде. Како ги сеќава, човече. Одма прекинва со пеење, со гугање, со шо и да. И да ви кажам право, ич да не ве чуди чим почни да збора, ви го клам пред камера овде да си праите муабет. Пошто ко шо гледам по гугањето шо го прави, потпевнувањето, ќе биди брборко на тато. Крвта не е вода, бате, нема бегање. И денес, пример, планирав нешто сосем друго да збораме, некоја друга тема, смениме малце арно, ама ете, па за то ми се збори. И пак за то ќе си збора. Мислам, ако чини арно, ако не, кој те праша? Е така. Ај сега маниме шпица и да видиме за кој дел од таа милоста ќе правиме муабет денес. Може? Ајде, бате, пушта. Една од најчестите причини за кавга меѓу нови родители и нивните родители се генерациските разлики. Сам покрај друго, покрај егото, нервозите секојдневни, јас знам, ти не знаеш табиетот македонски. А мислам дека сето то другото пак спаѓа во тие генерациски разлики. Новите родители се нови родители, бе. И во денешно време цело знаење на светот ти е на дофат на рака, достапно ти е, во телефонот го има. Влегваш Google или ChatGPT, прашваш и се ти објаснува, и студии ќе ти пушти, се што треба ќе ти најде. Арно, ама повозрасните обично не можат да го сфатат тоа, ти идат од едни други времиња. Ти идат од време кај што знаењето беше во книги. И ти ако нештото го немаш учено на училиште, ако не ти ја дале книгата, или ако немаш побарано книгата да ја купиш и да ја прочиташ и да пробаш да научиш нешто, ти автоматски не го знаеш нештото, готово. Сам добро, се нормално, занаетите се пренесвале од човек на човек, исто така и други знаења. Ама да сакаш сам да го најдиш нештото сега, тука, во моментот, не може. Тоаш мораш да се јавиш негде да прашаш, да прашаш совет ваму, да се јавиш таму. Ако нешто се уплашиш со детето, треба да спакуваш да го однесиш болница, па таму тегни се, па тие таму главни да ти се прат, па да се, абе, долга и широка бил. За разлика од денешно време, кај што уште неродено детето, мајките денешни пушта TikTok и бара и му кажват мајките: ова и ова и ова, син ми вака и вака, керка ми така и така. О, и се ти нормално од дете до дете има разлика, ама тие основните работи што би можеле да те загрижат кај дете, не знам, икање, мозолчиња, шо да е, се сегде исти, ти кажват вака и вака е, да не се замара. И ти автоматски влегваш колку толку спремен во приказната. Не влегваш наќоро како што било порано. И се то не значи дека ако ги имаш информациите на телефонот дека ги знаеш сигурно, ама сепак, што и да ти треба, можеш да прашаш, да прочиташ и да видиш на момент. Арно, порано не беше така. И затоа на возрасните му е чудно што денешните млади ништо не ги праша, ништо не ги интересира. Како може да не ми побарат помош? Е, извини, периката. Значи, како може да не ми побарат помош? Нив кој ги изгледа? Јас ги имам сите изгледам. И шо му фали? Абе, шо не му фали туку, ај, не дај Боже искоментираш таква работа, готово. Пожар. Тие мислат, тие свето го измислија, младите се знаат. Синкир ние ништо не знаеме. Ами од кај дојдовте, море? Јас како ве имам гледам. И видиш, тука е то фундаментално его што го имат повозрасните. Пошто порано младите живееле со постари. Сакаш некиш ќе живееш со свекрвата или со бабата или со некој. И сакаш некиш ќе имаш луѓе што ќе ти висат на гла и за арно и за лошо. И нормално ќе ти поможват, ќе ти дават совети што да. Ама ко што рековме, на младите тогаш му било потребно совет од поискусни, повозрасни што поминале низ процесот, пошто немало и да сакат, немало кај да прочитат за тие работи. Денешно време не е дека не треба помош, помош е секогаш добре дојден. Ама не е толку итна работата, особено ко што има млади деца што се заинтересирани, онака ќе седни, ќе го простудира буквално секоја точка ќе истудира од нештото и крајот му е глата. Е, то не можат да сфатат постари. Како да не побараш помош ти? Тоа е нешто невозможно. И наместо да се срекниш што си писмен, што можеш да си побараш, да си научиш, што не се тресиш на секој чекор, да уживат во процесот, да дојдат, пример, да ти поможат нешто, пајнци, чаши, чуда, нешто што било. Тие се љутат, човек. И пошто, нели, мора нивното знаење што го акумулирале со текот на годините да го кажат негде, тие прашано, непрашано ќе ти кажат. За да му олесни на душата, ме сфаќаш, тие да си го кажат. Па са ти дали ќе го прифатиш или нема го прифатиш, тоа е твоја работа. Дури и да му речеш: "Неќам ништо да слушам, неќам да знам, не ме интересира", интересира, немој да ми кажувате, нема врска, бате. Тие ќе ти кажат, па ти на глава намести се. И ќе ти кажуват секој пат кога се видите. И не се секирај. Само ако ти чини, ако не, кој те праша? И ти пример ќе му речиш неќам да знам, тие ќе ти кажат, ти ќе се изнервираш и после ти ќе бидеш крив што си изнервиран, пошто, знаеш како? Кој те праша, бе, бат? Шо ако ти кажа дека неќиш да ти збора никој да ти кажува приказна? Кој те праша? Ти можеш да си кажуваш што сакаш, тие ќе ти кажат и ти ќе си бидеш крив ако се љутиш, па ти како сакаш намести. И са се разбериме, не се сите такви. Не се фаќајте одма за пиштол. И фала Богу шо не, пошто иначе шо ќе правевме? Кај нас пример дека Милена има и знаење и пракса од та професија. И јасно му е дека си ја знае работата и никој ништо не му вели. Са добро, се случва понекогаш од некаде од околу мене да ми се постави прашање некој или нешто, ама во глобала не е за жалење работата. Макар што и наведено беше дека неќиме многу приказни кажување и дека ако сакаме нешто да знаеме, ќе си прашаме. И фала Богу има разбирање, оти не знам што ќе се праеше. Јас не знам како живеат луѓето без разбирање. Замисли, ти му велиш неќам да слушам приказни, ако сакам нешто ќе ве прашам, неќам да ми се кажуваат приказни. И од таа страна ти вели кој те праша и само приказни ти се кажа. Тоа е бомба темпирана, човек. Некој негде ќе пукни сигурно. Ше најако за тоа обично никогаш не се повозрасните криви. Нема шанса. Не знам овие младите денес, не знам. Збор не му се прогарат. А му речиш нешто одма со викање. Ами чекај малце, јас за твое арно ти велам. Ние порано како слушавме. Ќе дојди свекрвата, ќе речи вака и вака и така мораше да биди. Ами како? Дали не прашал некој ние како сакаме? Што немаме поминато. Тешко, тешко. Ама ете ве изгледавме. И се значи та тешко си има поминато. Некој друг му висел на глава, му кажвал приказни и така натаму, било многу тешко. И се наместо да не го повторва круго, да го смени процесот, ти упорно истото го прават, и нив му било правено. Ај, чекајте малце, мора. Поентата е да му олесниш работата на децата, не да му отежни. Јас разбирам дека вие одгледавте луѓе и се е тоа во ред. Арно, ама работите се менват. Ко што можеме да видиме со исхраната по телевизии, по интернет и сегде, тоа што било здраво пред 10 години, сега не се препорачва, сега се препорачва нешто друго. Така и се се менва. Пример, многу од практиките што и правеле порано, не ги практикуваат поке луѓе. На пример, оризова вода. Порано се давала оризова вода, вода му се давала на детето, не знам што му се давала. Денешно време ти велат дека не е здраво, дека не треба се дава. И тоа е прочитано, проучено и така натаму. Арно, ама не. Како ние дававме вода оризова, сега да не му да? И тука уствари е кавгата. Пример, го оставаш детето со некој од бабите и му велиш, еве ти млеко, еве ти се што треба, ќе му даеш тогаш и тогаш. И се враќаш и ти вели, ми плачеше, му дадов вода. Ти му викаш, како бе вода му даде, не сме вода да се дава. Оти ние вас ви дававме, па шо ви фали? Пак ќе речем шо не ни фали, ама добро. И се ти му објаснуваш, доктори, испитувања, чуда, тие не. Порано вака беше, сега вие младите менва, демек ние од така шо ни текна го менваме муабет. И добро, ќе помини, то го носиш, па другиот пат, бркаш работа, се враќаш, па ти вели вода му дадов. А си имал кавга претходно за истиот муабет. И после не ми го носат детето, не знам шо е, какви се овие младите. Шо да ти носат, море? Џи ти за најосновното не можеш да се разбери. Камоли за нешто поиќе. И затоа викам, фала Богу што сме немале такви проблеми во животот. Оти се шо гледам одстрана е хаос. Ама кај нас рековме, Милена си знае таја како треба, може евентуално да прашат нешто вака, не прајте, не праиме, добро. И толку е. И гледам дека многу пати сакат да кажат нешто, да дофрлат, ама знат дека нема потреба и се воздржват. И не е ништо страшно се воздржиш во живот. Арно, ама не. Има луѓе што мора да го речат сега во секундата, иначе свето ќе се распадни, готово. И јас знам дека се работи за твоето потомство, ама ако сакаш да бидеш дел од животот на твоето потомство, треба сите заедно да се сложите и да направите некој начин што ќе ви функционира. И за да не биде дека само повозрасните ги кудам, и помладите треба да имат малце поќе трпение. Са нормално светот е многу поинаков од порано, многу понервозни времиња се. Ама сепак кој се сака може да се најде начин како да се функционира. И колку и да се нервозни младите, сега е нивното време за живеење. Значи сега тие треба да го живеат и да го уживаат овој момент. Повозрасните треба да бидат тука за помладите, да му се најдат, да му поможат и нормално исто така да уживаат во процес. Така што ќе си оставите егото надвор пред врата, нека стои, нека му кисни таму, ќе си ја подголтните малце та гордоста и ќе сватите уствари колку е убав животот. А ако не можете, да отворам една училница, да пуштам свекрва му на Милена да дојди, со свекор му заедно и така да споделат искуства, да кажат како е работата, шо и како треба да биде. Пошто греот е детето да расти без баби и дедовци кога веќе ги има. Оти заради некаква глупа гордост. И ја пеам песната кон повозрасните, пошто нормално дека на новите родители фокусот, цел фокус треба да му биди на кај бебето. Исто како што треба биди и на сите други околу. Што значи сите треба да се прилагодат околу тоа едно суштество, а не новите родители да се прилагодват кон суштеството, па кон овие повозрасните суштества, па играј, па укрштене речи, па ти реков ми речи. Значи, поминаа тие време. Мене ми е многу жал што некој некогаш трпел, арно ама сега идат генерации што ќе кршат генерациски проклетства и што ќе ги менват работите. Дали на поарно или на полошо ќе си кажи времето, ама тоа сепак треба да е одлука на младите. Мислам, ако одговара. А ако не одговара, кој те праша? И мислам дека доста е за денес. Мислам дека кратките видеа од ова видео нема да бидат многу популарни на Facebook, пошто таму има малце повозрасна публика. А па затоа и е такво името на емисијата. И толку од мене за денес. Поздрав, имајте убав ден.